Истражувачкиот проект за трите автопати во Македонија беше исклучително комплексен проект кој со група новинари, чиј координатор бев јас, го изведовме во изминатите 6 месеци. Првиот проблем сериозен со кој се соочивме при истражувањето беше нетранспарентноста на институциите. Значи, познато е дека за време на минатата власт и институциите како што се Министерството за транспорт и врски и Агенцијата за јавни патишта, односно Јавно претпријатие за државни патишта, и другите надлежни институции, комплетно се нетранспарентни, односно не сакаат да соработуваат со новинарите, не одговараат на време на прашања. Некогаш дури кога нудат одговори, одговорите се едноставно несуштински. Не сакаат да ги одговорат оние прашања кои што ја интересираат јавноста, а кои се однесуваат пред се на можната надплаќање на проектите, корупцијата која што евентуално е инволвирана во одредени случаи. Значи, сите тие прашања остануваат главно неодговорени. За жал, во одреден дел и оние други институции кои што не се директно државни, да речеме институции кои што се од експертската област, односно професори од градежен факултет, градежниот институт и така натаму, кои што треба да соработуваат со новинарите при анализа, експертска анализа на оваков тип на новинарски истражувања. И тие исто така во многу мал процент и број се одзиваат на барањата на новинарите. Така што навистина е многу тешко да се дојде до конкретни податоци за сите истражувања, па сепак нашите новинари вложија огромни напори и заедно со мене, нели, да пронајдеме доволно извори на информации кои што ќе ги поткрепат тврдењата, односно сомневањата дека во сите овие три проекти постојат одредени не само проблеми во изведувањето на теренот, туку проблеми од поголем корупциски карактер, сомневања за организиран криминал. Знаеме дека сите овие три проекти уште од самиот почеток ги следеа контроверзи, значи пред се за, нели, автопатот Демир Капија Смоквица и познатата грчка фирма Актор, за која што многу се пишуваше во јавноста, како и овие другите два автопата Миладиновци Штип и Кичево Охрид, кои пак беа предмет на анализа и на така наречените бомби, нели, на опозицијата, во контекст на провизијата која што им била ветувана на одредени државни функционери. Но нашата работа беше да одиме дел понатаму, односно да одиме чекор понатаму и да навлеземе подлабоко како се изведуваат тие проекти или пак, односно да најдеме дали во текот на изведбата на проектите исто така се инволвирани одредени сомневања за корупција и криминал на луѓето кои што се задолжени, нели, за изведување на овие проекти. Случајот сакаше, нели, во целата оваа приказна за автопатите да реагираат и одредени институции во меѓувреме. Видовме дека и специјалното јавно обвинителство се огласи, така што конкретно за овој автопат Кичево Охрид, односно за заедно со автопатот Миладиновци Штип, беше објавена информацијата дека 155 милиони евра се надплатени. Во барањето информации за понудите кои што беа доставени од кинеската страна, ние знаеме дека втората кинеска фирма, за разлика од оваа Синохидро кој што ја доби, нели, главен изведувач на автопатите, втората кинеска фирма, нејзината понуда беше заврши во фиока. И ние до тие информации никој не можеше да стигне, се разбира, дури ниту од долго време ниту специјалното јавно обвинителство не можеше да стигне, а не пак новинарите. Но на почетокот уште беше познато дека таа кинеска фирма има далеку пониска понуда за двата автопата, така што тоа сомневање исто се потврди и во текот на нашето истражување. Фокус имаше уште минатата година во контекст на овие, изградбата на овие два автопата со кинескиот кредит, потврда од агенцијата ОЛАФ за истражување на корупција во Европската Унија, одредени информации дека поведена истрага. Сега, непосредно пред да го завршиме истражувањето, добивме потврда од ОЛАФ дека тие ќе го завршуваат својата истрага и дека ќе ги достават своите податоци до надлежните институции во Европа. Значи, тоа го објавивме во истражувањето, а видовме сега пред неколку дена излезе информацијата дека грчкото обвинителство повело против грчката фирма Актор заради евентуална проневера на 50 милиони евра. Така што овој тип на информации кои што беа пласирани, нели, во нашето истражување, добија своевидна потврда и од други државни институции, како што рековме, Специјалното јавно обвинителство, оваа агенција ОЛАФ за истражување на корупција во Европската Унија, на некој начин се поклопија со нашето истражување. Во контекст на автопатот Кичево-Охрид, уште беше важно што ние во недостиг на информации, нели, од официјални институции, со нашата работа на терен, истражување на терен и комуникација со луѓето кои што инженери и други кои што се инволвирани, нели, во градењето на автопатот, дознавме дека работата е стопирана, дека работата на автопатот е стопирана, дека се изградени неколку километри само, иако автопатот треба да биде пуштен во јануари 2018 година, а не е изграден ни речиси ни една десетина од него. Причината за тоа е дополнително лошото проектирање, односно не земање предвид на теренот кога се проектирало и веројатно станува збор за одредена нестручност на луѓе и на изведувачите работите, ама можеби и на проектантите. Ние не успеавме да утврдиме до крај чија е нестручноста, но таму на терен ни беше покажано дека одредени косини, тунели и така натаму се, земјиштето се едноставно се поткопува и дека не може да се гради и не може да продолжи. Сите три автопата не само што доцнат со својата изведба, не само што има одредени сомненија за корупција, туку тие сомненија веќе ги потврдуваат, рековме, и одредени институции на Европската Унија, почнува, отворени сомневања на Специјалното јавно обвинителство кои што ќе се процесуираат на судот. Така што сметам оти новинарите и со своето истражување на терен и со она деска истражување кое што го правеа во споредба со други автопати во Европа, покажаа дека, докажаа тие истражувања дека станува збор за три проекти кои што се од исклучителна инфраструктурна важност, но во кои е инволвиран огромно ниво на корупција и организиран криминал, кој што беше целта, нели, на ова истражување.